Kada ste nedavno boravili u Pirotu, vi ste najavili da će uskoro doći do potpisivanja memoranduma o saradnji i razumevanju i to se upravo danas dogodilo. Ono što je važno da kažemo, o kakvog je pre svega značaja za obe strane potpisivanje memoranduma. Regionalna saradnja je mnogo bitna. Ние во последно време работиме заедно и во рамките на организацијата на светски слободни зони, заедно со Драган Костич, кој е директор на пиротските зони и исто така е member of board на светските слободни зони. Во последно време таа соработка се интензивира. Заедно го организираме самитот во Скопје, кој се деси на 3 и 4 мај. Така да, еве, таа соработка се повеќе и повеќе се зголемува, и во наредно време секако ќе остане на високо ниво. Иначе, ви сте државна организација, тако? Да, дирекцијата е владина организација и стопанисува со сите индустријски зони кои се под владата на Република Северна Македонија. Дали очекувате да, речеме, подписување овог меморандума утиче на побољшање привредне сарадње две земји? Апсолутно, не само тоа, ние во рамки на самитот ќе збориме за подобрување на условите за државна помош, регионално да се договориме или да направиме некакво разбирање, заради тоа што фирмите не бираат кој повеќе ќе им даде. На фирмите многу побитно е се многу други параметри, како што е логистика и останатите ствари, а не кој повеќе ќе даде. Така да тој надпревар да кој повеќе ќе даде во регионот, тоа треба веќе да се избегнува и нема никаква потреба од истото.